класико бенд, покрај тоа што имаат бројни настапи во теквешкиот крај, бележат и настапи надвор од нашата земја, од кои досега во Австралија и Германија. Неодамна реализираа и нов видеомузички проект во кој се опфатени посебно одбрани песни. Пред извесен период, теквешкиот класико бенд реализираа нов видеомузички проект со неколку препеани песни, особено од теквешкиот крај. Тие честопати остваруваат вакви проекти, чија цел е пред публиката да се истакна со целиот свој репертуар, кој може да го понудат пред публиката. Покрај тоа што се барани најповеќе во теквешкиот крај, класико бенд остваруваат и настапи надвор од нашата земја. Имаме настапувано во Германија, Минхен, исто така поздрав до сите наши пријатели, познаници, роднини, поздрав голем до нив. Се надевам, во преговор сме повторно за Германија, во блиска иднина, очекуваме само да ни потврдат до таму. Како што додаваат од бендот, посебно доста често се барани песните од теквешкиот крај пред македонците во диаспората. Тоа е така поради фактот што голем број македонци од овој регион ги има во диаспората, па токму ваквите песни знаат да ги погодат многу. Музика.